Почитувани, алармантно, на скопскиот аеродром нема превентива од коронавирусот, а неспособноста на Филипче и на владата ја плаќаат граѓаните. Неспособноста во секое поле се пресликува и во здравството, но тука цената е здравјето на граѓаните. Потфрла контролата и се прават недопустливи превиди на граничните премини. Доказ дека ова е така е директорката на клиниката за кожни болести, пуленката на министерот Филипче, Цаца Билјановска. Таа влегла во државата пред 10 дена без да биде детектирано дека е заболена од коронавирусот. Значи, имаме најмалку еден случај без контрола за вирусот ковид, кој што ја има минато границата тука на меѓународниот аеродром во Скопје. Се сомневаме дека владата и Филипче кријат и други случаи на пропусти и заболени од коронавирусот. Властите предводени од Заев и од Филипче немаат никаква контрола и пристап кон справувањето и сопирањето на ширењето на опасниот вирус и заради тоа се потребни итни оставки, а работата да ја преземат професионалци. Оставка за Филипче, стоп за неспособната влада.